Промената на учебниците според препораките на Комисијата за историски прашања треба да се направи во рок од 2 години, поточно најдосна до учебната 2024-2025 година, а заедничкото чествување на 5 историски личности за кои Комисијата постигнала согласност може да започне веднаш од оваа година. Препораките според протоколот потпишан пред 1 месец меѓу двете влади имаат прецизни рокови до кога и на кој начин треба да се имплементираат, па така, наидната меѓувладина комисија за спроведување на договорот за добрососедство треба да бидат представени урнеците на лекциите според препораките кои потоа ќе влезат во учебните програми. Секако тоа оди во фази и оди низ филтрите на институциите. При тоа да не заборавиме, тој текст кој што е договорен имаат подеднаква врска и Бугарија и Северна Македонија да ги имплементираат во својот систем и тоа функционира на принцип на реципроцитет, односно важечка е само доколку заедно ги имплементираме во двата системи. Комисијата за историски прашања меѓу Македонија и Бугарија даде по 5 препораки за учебниците по историја за 5-ти клас во Бугарија и за 6 одделение во Македонија, кои обработуваат темата антика. И во едниот и во другиот образовен систем се препорачува напуштање на етноцентризмот во изучувањето на античките заедници кои живеле на овие простори и нивното културно-историско наследство. Бугарските ученици притоа ќе треба да учат повеќе за територијата на запад од Древна Тракија и историските процеси кои се одвивале таму, како и повнимателно датирање на појавата на тракиската култура во антиката, додека македонските ученици ќе треба да добијат повеќе информации за античка Тракија и тракиците. И едните и другите ќе треба да учат од историски карти кои ќе треба да се одзествуваат на историскиот контекст и поставените методски цели, како и конкретниот временски период на кој се однесуваат. На бугарската страна и се препорачува во учебниците изразот бугарски земји во контекст на античката историја да се замена со термините денешни бугарски земји или територијата на современа Бугарија, додека во македонските учебници ќе мора да се избегне сугестијата за постоење на континуитет меѓу античка Македонија и современата македонска држава, како и континуитет на мисијата на апостол Павле и средновековните црковни структури кои постоеле на територијата на денешна држава Македонија.